Ислам Абази горшлива јаготка на лутиот обвинителски шлаг во Македонија. Новиот шеф на обвинителството за гонење организиран криминал стана црна дамка за обвинителскиот систем, па дури и за власта. Непосредниот начин за избор на високите позиции во обвинителствата треба да биде тој, смета пратеничката на СДСМ Снежана Калеска-Ванчева, но изборот на Абази е проблематичен, бидејќи ниту јавноста, а ниту обвинителите не знаеле за каков профил на обвинител станува збор, а сепак го изгласале. Ово е начинот на кој што треба да бидат бирани јавните обвинители на непосредни избори. Самите јавни обвинители да ги бираат раководните обвинители. Но последниот избор, начинот, значи јас не навлигам во апсолутно, тоа е согласно закон спроведен, но остави црна дамка. Политизираноста и политичките притисоци кај обвинителите беа тема за која говореше опозицијата во собранието. Пратеничката на ВМРО ДПМ Неели Панова порача дека власта само со зборови се бори за подобрување на состојбата, а во реалноста поддржуваат политички решенија подобни за владеачките СДСМ и ДУИ. Гласате овде во собранието членови на судски совет како Црвенковска, како Весна Дамева, поддржувате обвинител на чело на обвинителството за организиран криминал како Абази, поддржувате кандидат за уставен судија како Татјана Васич Бозаџиева. Републичкиот јавен обвинител Љубомир Јовевски не сакаше да говори за политичките притисоци на своите колеги. Во презентацијата на извештајот за работата во 2021 година говореше за бројки, колку кривични дела поднеле, колку биле решени, а колку не. Сепак во дискусијата реши да говори за кадровските проблеми, фалеле квалитетни и обвинители со интегритет. И сите да работиме во делот на остручувањето на новите јавни обвинители, бидејќи не знам како да кажам дека на некој начин обвинителската работа и санатска работа, дека таа не може да се совлада само врз основа на учење од книги и вистински обвинител се постанува тоа кога ќе се влезе во судница. Во своето едночасовно излагање и анализа на извештајот на обвинителството и пратеничката Гордана Силјановска-Давкова кажа дека фалат многу работи, вели доказ дека постои политичко мешање кај обвинителите е што се споменуваат делата за прислушување, а не и оние за Драги Рашковски, Мухамед Закири, Катица Јанева и Бојан Јовановски.